Па ништо, малку кидам широк сок, ако ваму таму да поедов си нека. И после за Крушево. Ден-два дока и шапе. И пуно било, ама и најдал смеште. И така, па добро, пријатно временцево. Нишо, ајде чеке да земам едно кафенце да пијам. Ајде ке те барам. Здраво, дечки. Кафенце имате? Имаме. Добро, кај да земам цигарче нека земам. Кафе матче имаме надвор таму. Каде бе? Не се гледа од маици. Од кои маици го добие? Таква како што носиш ти, само црни бели. Партизан, а? Види, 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 види. Е, маму, ево. Значи, стигна и упитала, а? Конечно. Па глупо е ја да купе мајца да му, дај едно кафе сега. А, има големи бројки, овде. Ај, ако бидете добри и вие ќе имате убоја.